Овој викенд ќе се одиграат натпреварите од 24-тото коло од женската ракометна Суперлига. Штипскиот Стибо на домашен терен ќе игра против Деспина, во меч каде Штипјанке ќе бараат три бодови триумф за излез од длабоката резултатска криза, а пак Деспина во Штип доаѓа во победнички ритем и ќе ја бара четвртата победа во низа. Ова ќе биде дуел на Стибо кој е на 12-тото место и на Деспина кој е на деветото место, а ќе се одигра во спортската сала Тошо Арсов во Штип. Фенерџијата Гевгелија на домашен терен ќе игра против апсолутниот фаворит Чаир, па тука и нема можност за било какво изненадување. Трите бодови одат на контото на гостинот. Вардар на домашен терен во победнички ритам го чека составот на Спартак во меч каде Вардарки ќе бидат апсолутни фаворити за трите бодови. Во Свети Николе ќе се одигра дуел на две екипи кои се во голема резултатска криза. Овче Поле како домаќин нема триумф на последните пет натпревари. Ќе игра против Скопје кој на последните три натпревари нанижа три порази. Во недела екипата на шампион ќе игра против лидерот Ѓорче Петров во меч каде ловиците сосем очекувано ќе забележат голема победа, а пак Куманово како фаворит ќе го пречека составот на Струженка. Во Битола ќе се соочат екипите на Пелистер и Металург Автокоманда.